Комисијата за надпреварување на фудбалската федерација на Македонија за во понеделник 5 август во просториите на куќата на фудбал со почеток во 13 часот го закажи изликувањето на ждрепката за паровите за новата надпреварувачка сезона 2024-2025 во втората македонска фудбалска лига. По изликувањето на ждрепката ќе биде познан целиот распоред за новата сезона во втората лига. Во новата сезона, како и во ланската, ќе се надпреварува 16 екипи. Последните две ќе испаднат директно во трета лига, а пак екипата која ќе заврши на 14-тото место, ќе игра бараш за обстанок со еден од петте шампиони во трета лига. Првите две екипи директно ќе патуваат во првата македонска фудбалска лига, додека пак третопласираната екипа ќе игра бараш со десетопласираната екипа од првата лига за влез во фудбалската елита на Македонија. Минатата сезона бе стана шампион во втората лига и за прв пат ќе игра во првата лига, додека пак Пелистер беше втор и се врати во првата лига. Детонит Плочковица беше трети, играше бараш со Вардар, но загуби основа во втората лига, а Вардар опсна во елитата. Од втората лига минатата сезона испадна Карорман и Тетекс, а пак поведа играше бараш за опсанок со шампионот во трета лига Север, екипата на Куманово, каде Прилепчине се изборија за опсанок откако триумфира над третолигашот со резултат од 2-1. Надпревар кој можете да го следите во живо на телевизија Мнет. Нови членови на втората лига се Борец кој експресно се врати и вардарскиот Богданци кој по 27 години одново стана второлигаш.